Ракометниот клуб Тороспорт Виница се врати со сребрен пехар од меѓународниот турнир во Бургас, Република Бугарија, каде единствено беше поразен од екипата на Локомотив, во која настапуваа три играчи кои се во селекцијата на Република Бугарија и се вице-шампиони до 16 години и шампиони во Купот на Бугарија. Климент Евтимов е избран за најдобар стрелец и играч на турнирот со дадени 51 гол на четири натпревари. После овој успешен пласман, нашите ракометари веќе ги стартуваат подготовките за уште еден турнир во интернационални рамки, кој ќе се одржи во Смедерево во текот на месец август. Екипата на Тороспорт беше учесник на силниот турнир во Бургас, Бугарија, каде што го освоивме доброто второ место, а јас со 51 постигнат гол на четири натпревари бев најдобар стрелец на турнирот. И тоа беше индивидуална награда која што ја добив, а покрај овој турнир РК Тороспорт има покана за учество на други турнири. Исто така надвор од државата ќе учествуваме на турнир во Смедерево, Република Србија, во август, каде што ќе има претставници од 17 држави. Турнирот се играше од 28 јуни до 1 јули. Тоа е меѓународен турнир во кој учествуваат осум екипи од четири држави. Тороспорт е единствен претставник од Македонија и ние успеавме да стигнеме до финалето. Учествуваат осум екипи од четири држави. Од Бугарија, од Македонија, Кипар и Романија.